Нашата екипа и денеска е повторно пред каменот 59. Од вчера безбедносните сили и армијата на Македонија започнаа со поставувањето на жичаната ограда, односно европскиот коридор. Се со цел контролиран проток и влез на сите економски мигранти на македонска територија. Во вкупна површина од 13 километри, од квотата 59 се до квотата 63 е поставена жичаната ограда. Во текот на вчерашниот ден, некада во попладневните часови настана и конфликтот помеѓу безбедносните сили и сите оние економски мигранти кои со денови чекаа на грчка страна. Почна брутално да ги каменуваат нашите припадници на безбедносните сили, кои што според постапувајќи според уставот на Македонија за кратко време успеа да ја стават состојбата под контрола. По настанувањето на ситуацијата овдека на каменот 59, каде што економските мигранти брутално, како што и кажав на почеток, ги нападнаа безбедносните сили, во текот на вечерните часови пристигна и владината делегација предводена од министерот за здравство, заменик министерот за внатрешни работи Митко Чавков, како и министерот за одбрана Јолевски. Беа долж целата граница со нашиот јужен сосед, го посетија транзитниот и припатен камп кај Гевгелија, како и базната станица на армијата на Македонија. Предлагам во продолжение да ги слушнеме и нивните изјави во текот на вечерните часови кои што беа дадени. На група на така наречени економски мигранти, чие што пропуштање не е дозволено, односно побарано е истите да не се пропуштаат од страна на земите членки на ЕУ и земите на Балканската рута. На со употреба на сила предизвикан е инцидент во кој што инцидент се полесно повредени припадници на безбедносните сили, кои што физички, согласно уставот и согласно законот, имаат право и обврска и должност да ја чуваат и да ја обезбедуваат државната граница. Безбедноста и хуманоста не се исклучуваат, тие одат заедно и за нас се еднакво значени. Ние ќе внимаваме и ќе се грижиме и за безбедноста, но и за хуманоста. Беа многу трпеливи до крај, иако беа исполнети условите за примене на физичка сила, сепак ради специфичноста на сословијата што овие луѓе беа од другата страна на граница, не беа во состав и во можност да реагираат соодветно и на времено. Јас жалам што од другата страна на граница имаше наши колеги полициски сили од грчката полициска служба, меѓутоа тие не реагира соодветно и не реагира на времено, што пред се беше нивна обврска. Во тој контекст и тоа беше практично и причината зашто и нашите колеги настрада. Но како и да е, ние успеавме да обстоеме на мерките и активности кои што се зацртани во нашите планови, а тие мерки и активности се совпаѓаат со последните интенции од страна на Европска унија, не само да се организира транспорт и односно не само да се организира транзитот на коридорот на бегалци, туку и да се редуцира бројот на бегалци. Знаете дека редукцијата на бројот на бегалци веќе неколку дена наназад се спроведува од север према југ. Пред се преку разграничување на економските мигранти од оние граѓани кои што се бегалци и кои што потекнуваат од државите каде што има војни жариште. Добро, како сте? Хвала Богу! Сега е одлично више. Со нога се ви здрави. И пази што мога. Добро е. Сега одлично. Браво. Се. Што е? Смечено е. Смечено? Браво. Браво на сите дечки. Браво. Браво. И четворица јаме задржани во болница со потоци на мозок на разгледување. Потом 20 троица припадници на Министерство на внатрешни работи. И еден од армијата имаме повреда. Технологијата на камен 59. Лево од каменот 59 и десно од каменот 59 е завршено делницата од 3200 метра, каде што е поставена комплетно оградата со додатоците кои ги има на неа, значи принови елементи, водникова жица, поставени столбови, укрутена, со крута врска во почвата. Значи утре само имаме дополнителни елементи и во рок од додените 48 часа, значи оградата е поставена на правците од Вардар спрема Пруга и Пруга спрема граничен камен 62. Со ангажирање максимално на персоналот, денес успеавме да ја реализираме задачата која ни беше дадена од генерал штабот на Армијата.
Така, онако што засега го имаме како информација дека без никакви проблеми. Веќе очигледно е дека економските мигранти кои што вчера направија проблем веќе се повлекуваат назад кон грчка територија. Неколкуте десетици шатори кои што беа поставени во меѓуграничниот простор полека исчезнуваат, ги снимува. Од другата страна се чувствува некаква смиреност, нема никаков проблем. За сега мрежата е поставена. Нашата екипа останува и денеска на Каменот 59, односно во целото кризно подрачје, и понатаму ќе седиме со стојбата. Се надеваме дека нема да имаме никакви конфликти во текот на денешниот ден.